Добар ден, вие сте со вестите на Канал Усу. Представници од Турската агенција за соработка и координација и од Македонското министерство за земјоделство дојдоа на работна средба во локалната самоуправа на Кочани. Причина за посетата е оценка на досегашниот тек на проектот за испитување на новите турски сорти ориз во Кочанскиот производствен регион. Продолжува турско-македонската соработка во производството на ориз и во ведувањето нови сорти на кочанските полиња. Представниците од Агенцијата за соработка и координација, ТИКА, дојдоа во Кочани за да видат како неколку месеци по започнувањето тече проектот за испитување на турските семиња, што пролетта беа засејани на површините на Земјоделскиот институт. На средбата во локалната самоуправа дојдоа и представници од Македонското министерство за земјоделство како еден од партнерите во реализацијата на проектот. Турските представници рекоа дека се задоволни како досега се одвиваат активностите и најавија проширување на соработката со нова фаза во започнатиот проект. Се насадија под покровителство на институтот под нивна надлежност негде околу 15 нови сорти и во демонстративните опитни полиња и увидовме дека и тие се сите 100% успешни. На дневен ред беше во најкратко време ние како Турска агенција за соработка и координација при влада на Република Турција, веќе се припремне и втората фаза во кој што ќе се донесат технички средства за обработка на овој ориз и опремување на институтот во Кочани. Задоволни сме што веќе почнале некои разговори, имаме големо интересирање во врска со откуп на овие плодови од новите сорти. Представникот на Турската агенција за соработка и координација рече дека втората фаза од проектот за воведување нови сорти ориз во Кочанскиот регион ќе почне да се реализира од почетокот на идната година. Експертите кои што се високопрофесионални од Република Македонија, до година продолжуваме со овој проект, втората фаза на проектот, во која што веруваме дека и таа втора фаза ќе биде успешна, со која ќе овозможиме добар придонес, добар приход и економски развој на земјоделците кои што се занимаваат со оваа гранка на стопанство. Градоначалникот Димитровски рече дека Обштината ќе ја даде необходната поддршка во реализацијата на проектот, очекувајќи тој да заврши со успех. Очекуваме дека наредната година ќе биде многу повеќе кратно зголемена оваа соработка со нови сорти на семиња, со нови количини и со нови површини кои што ќе бидат засеени со тие оризи. Едноставно, очекуваме дека нивото на кочанскиот ориз ќе биде подигнато повисоко и дека нашиот земјоделец ќе има поголеми бенефити од оваа соработка. Според досегашните испитувања на новите сорти ориз од Земјоделскиот институт беше речено дека тие добро напредуваат и се наоѓаат во фаза на восочна зрелост, па нивната жетва би требало да биде неколку недели порано во споредба со домашните сорти. Дополнително ќе треба да се испита колкав принос ќе дадат и каков ќе биде квалитетот на зрното. Дежурна екипа на јавното предпријатие Македонија Пат, секција Кочани, е на терен и ги чисти од дроните од карпи предизвикани од новите врнежи од дошт во текот на денот. Посебно критична точка е карпестиот дел на патните правци Кочани-Делчево и Кочани-Осогово на потегот од Шумската Кукичка до Поника. Мобилна екипа на јавното предпријатие Македонија Пат, секција Кочани со полутеретно возило, натоварувач камион и целата потребна механизација е на терен и ги чисти од дроните од камења и карпи на патниот правец Кочани-Делчево, граничен премин со Република Бугарија, магистрален пат А3 и на делницата од километар 255 до 268 на потегот Исти Бања, Брана Калиманци. Тој дел е најопасен, бидејќи е карпест предел и треба многу да се внимава, истакнува Владко Јорданов, раководител на јавното предпријатие Македонија Пат, секција Кочани. Во текот на појава на невреме и обилни дождови на овој потек од патот, од предпријатието патуваат апел на учесниците во сообраќајот и покрај поставената вертикална и хоризонтална сигнализација внимателно да учествуваат во сообраќајот за да не дојде до несакани последици и сообраќајни незгоди. Искуствата покажуваат дека при појава на силно невреме и дожд, овој патен правец не може да помине без појава на одрони од камења и наноси и осолини. Паѓаат поголем дел на карпи и земја, а чести се и прекините на сообраќајот во едниот или во двата правца, информираат од предпријатието.
По законот за јавни патишта, предпријатието Македонија пат при наноси од камења треба да интервенира и да обезбеди проток на сообраќајот барем по едната коловозна лента, која што претходно е одбележана со вертикална сигнализација или обезбедена од сообраќајната полиција. Јорданов апелираше и до учесниците во сообраќајот на патниот правец Р1309 од Согово Кочани на потегот од Шумската Кукичка до Пониква, каде исто така станува збор за карпест дел и потребна е особена предпазливост. Од предпријатието со апел до учесниците во сообраќајот, доколку најдат на одрони или пречки на патот, да се јават на Македонија пат, секција Кучани или во најблиската полициска станица. Затворањето на Солидарниот фонд отвори нови дилеми. Граѓаните кои нередовно ги плаќале сметките немаат увид колку средства имаат акумулирано. Потенцирајќи дека се работи за облигациони односи, директорот Папазов тврди оти водовод не го злоупотребил правото со едностраното раскинување на договорот, додавајќи дека предпријатието ќе ги сервисира услугите и за граѓаните кои не платиле повеќе од две сметки. Се работи за 950 случаи на редовни плакачи на сметките, на кои им доставиме дописи, со кои ги известиме за колку акумулирани средства се работи и им стојат на располагање на сметката на Солидарниот фонд кај комуналното предпријатие. Со тоа што поново ќе морам да го и јавно соопштам фактот дека оние кои го имат еднаш или два пати или три пати ја почувствувале солидарноста, тоа е суштината. Водовод ги фиксираше собраните средства, а во моментов прави целосна анализа кога граѓаните ги склучиле договорите и колку сметки платиле. Сите ги известиме за висината на средствата кои ги имат располагање и ги известиме дека веќе, односно она што јавно го објавивме, дека не сме во можност, односно ускртени е можност да прибираме по ваков основ средства за уредување на давањето на погребалните услуги на овој начин и секој ќе има можност да се изјасни за користењето на ваквите средства. На сугестиите на делот советниците, граѓаните по судски пат да си ги повратат средствата доколку комуналното предпријатие не ја исполни обврската, од водовод уверуваат оти од такво нешто ќе нема потреба. Се уште бавно оди постапката за поднесување елаборати за легализација на дивоградбите во Општина Кочани. Од локалната самоуправа упатуваат апел до граѓаните навреме да ја завршат постапката за да се запази законскиот рок што истекува на крајот од март идната година. За 7 месеци истекува рокот за завршување на постапката за легализација на дивоградбите што беше определена со законските решенија од пред 2 години. Во овој период сите граѓани кои не доставиле елаборати по поднесените барања ќе мораат да ја завршат процедурата за да се комплетира целата постапка. До почетокот на август во општина Кочани беа доставени нешто помалку од 2000 елаборати, што е околу 30% од вкупниот број поднесени барања. Со оглед дека за околу половина година треба да се разгледаат остатокот од пријавените документи, потребно е граѓаните што побрзо да ги изготват елаборатите и да ги поднесат до надлежната комисија за легализација, за што повик упати и првиот човек на општината. Остануваат преку 4100 нови непријавени пријави од нашите необработени пријави од нашите сограѓани и ја користам оваа прилика да апелирам до сите наши сограѓани да не го чекаат последниот момент, тоа е месец март 2014 година, туку уште сега да си ги спремат документите кои што се потребни за обработка на предметите. Кочани беше меѓу општините во државата каде имаше најголем број поднесени пријави за легализација во однос на бројот на жителите. Според Димитровски, бавноста на граѓаните во поднесувањето на елаборатите може да придонесе за зголемен притисок и нервоза во геодетските бироа кои треба да го завршат нивниот дел од работата. Процесот на изработка на елаборат е ограничен на тие 4 геодетски куќи кои што ги имаме во Кочани и ако граѓаните не ги пријават сега објектите и не ги донесат сега потребните документи, ќе бидат изложени и на дополнителни трошкови и можеби ќе бидат доведени во прашање да нивните пријави за легализација бидат негативни решени. До 1 април 2010 година, кога истече рокот за пријавување на дивоградбите, во Кочани беа поднесени вкупно 5988 барања. Најголем дел од нив, или околу 85%, се однесуваа за нелегално изградени објекти во градското подрачје.
Останатите беа во другите населени места, како и викенд куќи и друг вид објекти. Близу една петина од поднесените барања за легализација на дивоградбите се реализирани во Општина Виница. Ако се продолжи со досегашната динамика на работа, постојат изгледи до крајот на годината да се завршат околу 30% од барањата на граѓаните. Од вкупно поднесените 3061 барање за легализација на дивоградбите, Комисијата за легализација во Општина Виница извршила увид врз 604 предмети. До сега има издадено 552 решенија, а 76 се во постапка. Од решените предмети, 46 се во фаза на исплата од страна на собствениците кои ги легализираат своите дивоизградени објекти. Анализата покажува дека постапката и понатаму се одвива бавно и прашање е како со досегашната динамика ќе се завршат сите поднесени барања до општината. Од почетокот на оваа година, заклучно со август, работено е на 119 предмети, а се издадени 126 решенија. Минатата година Комисијата за легализација на дивоградбите во Општина Виница издала 251 решение, односно двојно повеќе во однос на оваа година. Најмалку решенија, 175, се издадени во 2011 година, кога ја истартуваше Законот за легализација на дивоградбите. Кочани бележи негативен природен прираст на населението и во вториот квартал од годината. Иста е состојбата и во останатите три општини од микрорегионот Виница, Зрновци и Чешиново-Облешево. На подрачјето на општина Кочани се родиле 70 новороденчиња, а починале 103 лица, што чини негативен природен прираст од 33. Биле склучени 54 брака, а разведени се 15. Ништо подобро на овој план не стои ниту Виница. Негативниот прираст што го бележи оваа општина е 22. Се родиле само 20 новороденчиња, а починале 42 лица. Склучени се 20 брака, а 5 во меѓувреме завршиле со развод. Во вториот квартал од годината во Чешиново-Облешево се родиле 6 новороденчиња, а 21 лице починало. Во заеднички живот стапиле 8 парови. Во Зрновци се родиле само 5 новороденчиња, а 6 лица починале. Склучени биле 5 брака. На ниво на држава, бројот на живородени деца во второто тримесечје од годинава во споредба со истиот период од претходната година е намален за 5,5%. Природниот прираст е позитивен и изнесува 852 лица, што значи за толку лица бројот на живородени деца е поголем од бројот на умрените лица. Бројот на склучените бракови во ова тримесечје од годината е намален за 4,4% во споредба со истиот период од 2012-та. Разведените бракови пак во ова тримесечје бележат зголемување во споредба со истиот период од 2012-та година. Со уредувањето на дворот и поплочување со бехатон плочки пред влезот во Центарот за јавно здравје се заокружува проектот за реконструкција на јавната установа. Со набавката на лабораториските фрижидери се заокружува и проектот за добивање на комплетно нова опрема во Центарот. Проектот започна да се реализира минатата година, а во него спаѓаше реконструкција на канцелариите во установата, замена на старите со нови ПВЦ прозори со цел зголемување на енергетската ефикасност, реконструкција на лабораториите во центарот по сите стандарди. Уредувањето на дворот и поставување на фонтаната пред влезот е исто дел од споменатиот проект. Во моментов се работи на поплочување на влезот пред центарот за јавно здравје со бехатон плочки на површина од околу 120 квадрати. Откако ќе заврши поплочувањето за целосно заокружување на проектот, останува да се бетонира и уреди пред гаражниот простор, како и стазите пред центарот. Директорката на установата Ѓурковиќ истакна дека холот на центарот ќе се уредува со поставување на спуштен плафон. Со завршување на овој проект, вработените во центарот ќе добијат комплетно уредени простори и пријатен амбиент за работа со новата опрема, која установата ја доби минатата година. Автоматски идентификатор за микроорганизми, ламинарна комора за потребите на санитарната микробиологија, термостат инкубатор за микробиологија, лабораториски фрижидери, имунофлуоресцентен микроскоп за пневмослайт. Во тек е набавка и на уште неколку лабораториски фрижидери. За реконструкција како и за набавка на комплетно нова опрема, средствата се обезбедени од центарот, информираше Ѓурковиќ.
Средба на поети, учесници на годинешните струшки вечери на поезијата се одража на локалитетот Кајдабот во село Бели, во склоп на манифестацијата Топол културен бран 2013. Поезија читаа поети од Кина, Сенегал, Индија, Франција и Македонија. Во живописниот амбиент во село Бели, кај столетниот даб, пред насобраната публика, поети од годинешните струшки вечери на поезијата читаа своја поезија. Од Македонија беше присутен еден учесник, Бобан Богатиновски од Куманово. Поезија на свој јазик читаа кинезите Бејта и Лонкуан, Усман Сарус од Сенегал, Шармина Реј од Индија и Аурелија Ласак од Франција. Станува збор за средба која по седми пат се организира во Кочани, во склоп на манифестацијата Топол културен бран. Гостите презадоволни од гостопримството на кочанци, како и од убавините на градот на Оризот. We are very happy to... Пресреќен сум што сум овде, затоа што најдов на добар прием од жителите на град Кочани. Ова ми е втор пат како сум во Македонија и денес дознав дека Кочани е градот на Оризот. Искусството е неповторлива, затоа што прв пат читам поезија на врвот на еден рит. За градот Кочани не можам да ги кажам моите впечатоци, затоа што се уште не сум го посетил, но можам да кажам дека луѓето овде се многу учтиви и дека секогаш молчат додека ја слушаат поезијата, што ми остави впечаток, дека се пријатни и прекрасни луѓе. Ако имам шанса да дојдам втор пат во Македонија, ќе ја искористам таа шанса за да посетам што повеќе места и за да се запознаам со што повеќе луѓе. Читањето на поезијата беше пропратено со звуците на гитарата на ученикот во Основното музичко училиште Ристо Јуруков Андреј Јованов. Гостите се запознаа со кочанските поети, како и со членови од литературниот клуб Копнеш. На крајот од средбата поетите имаа можност да вкусат од кочанските специјалитети со ориз, како и традиционалните кочански јадења, баница и зелник. Манифестацијата Топол културен бран е проект на Министерството за култура и Општина Кочани. Продолжуваме со информацијата од спортот. Баскет Дино надмокен во подготвителниот двомеч со Гостивар. Тренерот Лазаров вели дека до стартот на правенствата се предвидени уште неколку контролни натпревари. Ако се суди според резултатот од пријателскиот надпревар во Кочани, Баскет Дино има конкурентна екипа и во М18 и во М20 лигата. Доколку регистрацијата на втората во Кошаркарската федерација на Македонија помине во најдобар ред. Во спортската сала кај гимназијата, комбинираната екипа на Сашко Лазаров славеше убедливо над конкуренцијот состав на Гостивар со 103:48. Во вториот надпревар, Лазаров се одлучи да испроба нови тактички варианти, па на паркетот истрача со втората постава. И во таква ситуација, неговите кошаркари повторно дојдоа до победа, но изразена со само 5 коша разлика. Иако замислен како турнир на кој треба да се тестира формата во очекување на почетокот на новата сезона, замислата се сведе само на двомеч. Причината беше што во Кочани не допатува екипата на Пелистер од Битола. Лазаров вели дека до стартот на правенствата се предвидени уште неколку контролни надпревари, зашто е остварен контакт со повеќе екипи. Надпреварувањата во младинските лиги почнуваат на крајот на септември и почетокот на октомври. Годинава Баскет Дино има повисоки амбиции, а летово се засили со 5 кошаркари од редовите на локалниот ривал Пиколо. My son, my son, my son, my son.
Тоа беше се што ви подготвивме за вестите на Канал 8. Ви благодариме што бевте со нас. Пријатно.